Шахот не е само пензионерина клупа во парк, вели мајсторот Зоран Стојчевски, бенефитот е голем. Затоа во новата учебна година шахот ќе биде изборен предмет за учениците од прво и второ одделение. Но учениците ќе им помогне во совладување и на останатите предмети. За да можете да влезете во образовниот систем или во било кој систем кој што го диктира централната власт или Министерството за образование, вие треба да се ускладите со правилата, односно правилата треба да се ускладат со потребите кои што ги имавме. Тоа се случи во изминативе неколку години, имаше измене на можноста за доделување, односно дополнување на изборни предмети во образованието, и тоа ни отвори можност на нас како Шаховска федерација да се избориме шахот да биде изборен предмет во основното образование. Има голема традиција во земјава, Шаховската федерација постои од 40-тите години на минатиот век и прв председател бил Блаже Конески. И досега имало жилба и концепт, но недостасувале начини и форма за воведување во образовниот процес. Програмата е изработена од врвни шаховски тренери. Во моментов има 30-тина сертифицирани шаховски тренери од Светската шаховска федерација, на ФИДЕ и уште 20-тина сертифицирани од Европската шаховска унија. Во текот на последните две години се едуцирале тренерите кои ќе ги тренираат учениците во основните училишта. Да ги разбијам тие стереотипи на учење шах, во самото учење ќе се користат и софтверски помагала, и други електронски уреди, така да нам, кои што се придобивки на модерното време, така да очекувам супер интересни часови. Децата низ игра, затоа што се работи за мали категории, од 6 до 7-8 години, мали категории низ игра да дојдат до тајните на шаховската игра. Штета е што Асоциацијата за шах, вели Стојчевски, е само пензионери на клупа во парк. Бенефитот е голем ако се почне да се тренира од најрана возраст, се развиваат логичките способности и ќе им помогне на учениците во полесно совладување на материјалот и по другите предмети. Важен е и социјалниот момент. Семејството ќе поминува повеќе време заедно, а не сите сами на телефон. Шахот има една позитивна работа што ги активира двете хемисфери на мозокот. И затоа многу лесно ги совладува предметите, училишните предмети, и поради тоа во Ерменија е уште од прво одделение направено како задолжителен предмет шахот, и од резултатите што се евидентни сега се гледа дека Ерменија, пошто долго време работат на полето на шахот, сега е на врвот на шаховскиот свет. Од Федерацијата вела дека имаме млада и успешна шаховска репрезентација која достојно ја представува земјата на светските надпревари, па и на Олимпијадата од каде вчера се вратија.